Ow! Ah! Ah! Прием, пуштите ти, после я пуштите ти. Дойдовте за игране или да се тргате за коса? Ви нужно се пуштите, ви да, първа почна. Аже, да, почна. Да не сакате да викнам полиция? Викни. Одете си, не можам да ве слушам. Ако не сакаш да си играш со нас, ки си одиме. Добро, како да играм со вас, јас да се тргам за коса? А знаеш ли ти, Лија, зашто се тргаме? Не. Порно што не знаеш. Порно? Та, вели дека повеќе те сакала од мене. А јас велам дека не многу јас те сакам. Леле, со овие двете. И сега што треба јас да правам? Да молчиш. Ако не секуваш кога е поднапиен и вели на мајка ми. Ако правам никого зет, ќе го правам Дарко. Па, јас повеќе не играм со вас и веднаш да си одете. Одете си, одете си, ајде. Па ние сме малечки, да не мислите дека утре ќе се жена. Е, што е сега, се налутивте? Се налутивте кога реков да си одите? Па на вистина претерувате. Или плачете, или се тргате за коса. Да не сакате ово имало од детската сова? Татко ми купи нов автомобил. Знаеш? Знам. Вчера кога се враќав од кај тетка ми, повторно тој вели на мама. Ако даде Господ, овој автомобил ќе го вози Дарко. Сигурно пиел, затоа така. Пиеше вино. Ви се игра или не ви се игра? Пред некој ден кога бевме во викендичката, повторно тој вели на мама. И викендичка ве за Дарко, само да ми стане зет. Ако не си одите вие, ќе си одам јас. Не можам повеќе да ве слушам. Елено, ќерко, Елено, ти една на мајка. Даре, ова ми е внуче од село. Свири на свирелче. Од каде ти беше свирелчето? Од доме. Чичко Никола, ти... па... не треба да си на работа? Денеска имам слободни денови. Малку прошетов, ти како си? Добар, добар. Главчињата мој тука се? Тука се, јас тргнав да купам нешто сокчена. Главчиња, дојдете. Даре, Чичко Никола има нешто да ти каже. Многу те сакам и многу те почитувам. Ама вака, под кожа си ми влегол, ме разбираш? Те разбирам, те разбирам. Сино ти велам на жената, на тетка Митра. Жено, ако некого правам зет, Даре е прв на списокот. Ама Чичко Никола, јас сум... Ти си јуначиште на Чичо! Јуначиште! Вие пака? Е, јас повеќе го сакам. Шипинг, јас го сакам три пати повеќе. Ај, доста. Даре, не се секира, едната ќе биде твоја. Ајде. Еден, два, три. Елено, ќерко, Елено. Леле. Секој дете
Мечтата се умди глави. Македонска радио телевизија.